Традиционалниот квиз натпревар Детски семафор се одржа денес во Основното училиште Димитар Влахов. Учествуваа 36 ученици во шест екипи од сите основни училишта во Штип и Карбинци. Основците се натпреваруваа во знаењето од областа на сообраќајот по неколку неделна подготовка од менторите. Немавме многу време, да не речем три недели. И зошто е важно да ги знаеме сообраќајните знаци? Затоа што кога ќе пораснеме големи, нели, сите ќе сакаат да полагаат за автомобили и ќе ни биде полесно да положиме. Не е многу тешко. Очекуваме ли денеска добри резултати? Да. Треба да ги знаеме знаците, да ги внимаваме на пешаците и Така ќе биде подобро. Да. Новина од оваа година е што теоретскиот дел од квизот на натпреварот се спроведе по електронски пат. Практичниот дел, како и досега, се спроведе на полигон. Тестовите се преку компјутер и децата со свои шифри би влегле во програмата и на тој начин сметаме дека ќе биде оној фактор на ургенции прескокнат. Од Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата потенцираа дека ваквите активности се реализираат во координација со Републичкиот совет, но надлежните забележаа дека соработката за ваквите проекти на локално ниво изостанува. Иако, за жал, оваа работа е потребна како едукација да биде предмет на работа на сите релевантни фактори во државата и сите да си го земат својот дел, бидејќи превентивата во сообраќајот е најголемото нешто кое ќе треба да го одржуваме, да го направиме со оглед на тоа дека голем број на сообраќајни незгоди во државата се токму од неедуцираните кадри, неедуцираните учесници во сообраќајот. Најдобрата екипа на општинскиот натпревар ќе земе учество на регионалниот натпревар кој ќе се одржи во Пробиштип. За најуспешната екипа тоа ќе значи натпреварување на државниот натпревар кој ќе се одржи на 20 мај во Скопје.